Согласно член 36 од статутот на општина Битола, свикувам седница на Комисијата за јавни комунални дејности на Советот на општина Битола со предлог следниот дневен ред. Прва точка, програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавно осветлување на подрачјето на општина Битола за 2024 година. Точка 2, програма за измени и дополнување на програмата за одржување на комунални објекти, инсталации, локална патна мрежа и улици во општина Битола за 2024 година. Точка 3, програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежното земјиште на подрачјето на општина Битола за 2024 година. Точка 4, програма за измени на програмата за развојни планови на општина Битола за 2024-2026 година. И точка 5, одлука за изготвување на целосно почистена и ревидирана програма за поставување на урбана опрема на јавни површини. Кој е за вака предложениот дневен ред? 3 гласа за. Одиме со првата точка, програма за измени и дополнување на програма за користење и одржување на јавно осветлување на подрачјето на општина Битола за 2024 година. Тука е Маријана Повеле. Добар ден на сите. Првата точка е предлог програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавно осветлување на подрачје на општина Битола за 2023 година. Мислам дека материјалите ги имате сите добиено. Од предвидените средства со буџетот за 2024 година, кои што беа планирани во износ од 59.351.731 денар, со овие први измени и дополнувања на оваа програма се предвидуваат средствата да се зголемат и да изнесуваат 66.351.731 денар. Или по-конкретно, зголемувањето на средствата е во редниот број 4 на ставка 424-440 во дел на поправка и одржување на улично осветлување, односно тековно одржување замена на живини на триумови флуоресцентни светилки со LED светилки заради поголема енергетска ефикасност на цел систем за улично осветлување. Вршиме зголемување од предвидените средства од 1 милион денари, за 5 милиони денари се зголемува и сега изнесуваат со овие измени 6 милиони денари ова ставка. Наредната измена е во подреден број 5 во ставка 426.990 во дел на услуги од електричарство, кои биле планирани со 1 милион денари, сега ги зголемуваме за уште 1 милион денари и изнесуваат 2 милиони денари. Овде во оваа ставка влегуваат онаму побарањата на граѓаните каде што бараат одредени линии да се пуштат, една бандера, уште една бандера, значи побарањата на граѓаните и дел од новогодишното украсување кај што имаме, бидејќи од ова ставка користиме, кај што имаме потреба од услуги од електричарство. И последната измена е во подреден број 6, во ставка 423.990, материјали за новогодишни украси, детски фигури и изнајмување на украси, се зголемува ставката од средствата се зголемуваат од 2 милиони денари за 1 милион денари плюс и сега изнесуваат 3 милиони денари, бидејќи со новогодишното украсување почнуваме пред да се донесат новите програми за наредната година. Тоа се измените во програмата за јавно осветлување. Благодарам. Прашање дали има? Доколку нема прашање, одиме втора точка. Повеле. Добар ден на сите. Маријана, последното кое го кажа мене ме интересира. Од 2 милиони на 3 милиони зголемуваме за новогодишно украсување? За шо? За набавка или за шо ги зголемуваме? Ние распишуваме согласно оваа програма, обезбедуваме средства бидејќи со припрема за новогодишно украсување отпочнуваме уште некаде крајот на септември, октомври месец се прави. Не, зошто ги зголемуваме? За да можеме да распишеме тендери. А 2 милиони не стигат?
Велите дека имавме 2, ги зголемваме на 3 со ребалансот или јас грешно разбрав, зато прашувам. За новогодишно украсување велиме дека ќе ни требаат 3 милиони денари. Значи, А оти сме предвиделе, мислам, зошто ни треба 3, а не 2? Ме разбирате, треба нови да се набават, па треба да бидат 3. не правиме Минатата муабет година за колку новогод- имавме? Вака, не правиме муабет само за новогодишни украси, за било кој друг концепт на фигури, можда ќе се изнајмува нешто друго. Јас не можам да кажам сега кој ќе биде концептот за новогодишното украсување 2025 година. Меѓутоа тендерите ги распишуваме некаде октомври месец. Добро, ама за согласно шо ќе овие биде средства. тој тендер? За украсување на градот? За се што ќе, значи вие знаете дека се прави комисија за новогодишното. Не знаеме. Концептот што ќе го изработи комисијата, ќе каже дека има потреба дали за новогодишни украси, дали за нови украси. Значи сето купување. тоа јас го разбирам, ама вие имате информација дека таа следна комисија што ќе се формира ќе бара плюс 1 милион. Тој момент ме интересира. Предпоставуваме дека ќе ни требаат уште 1 милион денари за новогодишно украсување. Значи ова предпоставуваме дека може ќе ни требат 1 милион за нови. Да имаме доволно За секој средства случај. на ставката, да. Добро. И второто прашање ми е дали минатата година сме набавиле нови украси? Дали сме имале таков тендер? За набавка на нови украси. Вака, тендерот беше материјали за новогодишни украси, значи во делот на елементи, спојки, диоди, не знам. И колку беше минатата година? Имате информација? Не можам точно да ви кажам, ќе Добро. морам да се подсетам бидејќи Не, нема проблем. Многу Чисто реков да не имате информација. Не мора да ми одговорите Јас одма. можам да ви да ви Бидејќи дадам точна сега информација. имаме зголемување, а не знаеме колку ни било и зашо ни било претходната година. Секогаш е вака, средствата кои што се предвидуваат за новогодишни украси, секогаш се барем во овој мандат се толку колку што се и бе и претходно толку. Меѓутоа секогаш кубуриме со средства и стално некој го ангажираме за нешто дополнително да направи бидејќи не ни Затоа и стига. ве прашав дали Значи- минатата година сме набавиле нови украси за општина Битола. Значи тоа ќе го проверам и ќе ви кажам. Добро. И следното прашање во врска со осветлувањето на фасадите, може да ми кажете општина Битола колку средства има потрошено, дали нешто е предвидено с ребалансот и до кај ќе се Ќе оди? ви дадам или- точно информација со средства за точно за тие. А за- немаме им информација било- во моментот каде ќе се продолжи, до каде е стигнато. Сега во овој момент, само момент, во овој момент беше планирано широк сокак Добро. да се изврши. Имаме некаква програма кај што е покажано каде следно ќе се оди, зошто таму ќе се оди, дали некој учествувал во истото, бидејќи збораме за амбиентална Налогот во овој улица. момент, она што јас го знам, беше широк сокак. За другото, еве секретарот ќе Не ме интересира од секретарот, вие ме интересираше Добар дали ден. можете да ми кажете. Председателе, може да земам? Повелете. Благодарам. Кога ќе ја водите вие комисијата, председателке ќе може да дадете Не, збор. само кажав дека до вас немам прашање. Јас Вие немам имате да право да не ви интересира, Да не ме интересира меѓутоа од вас. граѓаните ги интересира, ако вас не ве интересира градот, не е никаков проблем тоа. Секретарот и председателката на совет не се битни за граѓаните. Почитувани граѓани советници, во однос на осветлувањето, како горди битолчани сметаме дека, верувам дека сите сакаме широк сокак да биде најубав. Едно од работите кое што требаше да се обнови после повеќе од 20 години беше амбиенталното осветлување на улицата. Започнато поставено нефункционално. И од таа причина општина Битола заедно со јавното предпријатие Комуналец, кое што ги има ингеренциите во делот на уличното осветлување, се направи активност која што е поздравена од граѓаните да улицата го врати сјајот во делот на осветлувањето на фасадите и од информациите кои што ги имаме и координативните средби кои што ги правиме, планот е до крајот на месец јули целата улица од плоштад Магнолија до Офицерски дом да биде амбиентално осветлена, а во делот на средствата кои што ги издвојуваме секако преку програмата за улично осветлување, може да се даде детален извештај какви набавки има направено јавното предпријатие Комуналец и како сето тоа на терен е изведено, а како изгледа можете сите да се уверите, улицата си е многу поубава и онаква каква што доликува. Благодариме. Дополнителни прашања дали има? Нема, одиме втора точка. Програма за измени и дополнување на програмата за одржување на комунални објекти и инсталации.
Повели. Има некои куќи на широк сокак, реагираат и собствениците и се гледа, не добија осветлување, а има кабли, има можност да се постави и Ке добијат, затоа кажав дека до крајот на јули е планирано да се заврши целокупната процедура. Добро. Имаш одредени технички пречки и физички пречки, проблеми со инсталациите. Од таа причина точно неколку маркантни објекти кои што треба да бидат осветлени, не се осветлени, но тоа ќе се направи исто така. Добро, фала. Добро, одиме втора точка. Програма за измени и дополнување на програма за одржување на комунални објекти, инсталации, локална патна мрежа и улици во општина Битола за 2024 година. Повели Маријана. Со оваа програма од предвидените средства со буџетот кога се носеше, кој што беа изнесува 33 милиони 1757 денари, имаме зголемување и сега со овие први измени на оваа програма, средствата кои што се потребни за реализација на оваа програма изнесуваат 36 милиони 761.757 денари. Конкретно, измените се однесуваат на следно. Имаме зголемување во подреден број 5, во ставка 424-440, одржување на вертикална сигнализација од 1 милион денари. Значи, овде додавам 1 милион денари во делот на поставување на столпчиња, поставување на сообраќајни знаци, она што го работи јавното предпријатие Паркинзи. Исто така, во делот на одржување на светлосна вертикална сигнализација, беа предвидени 1 милион и 800.000 денари, сега ги зголемуваме средствата, изнесуваат 4 милиони 560.000 денари, бидејќи планираме да поставиме семафори на пешачките премини кај Широк сокак и кај Епинал. Камен мост, на Широк сокак, на Камен мост и кај Епинал. Значи, тие се двете измени кои што се прават во оваа програма. Благодарам. Прашања? Повели. Маријана, тука може да ти поставувам прашање за улиците или во развојната? Кај развојната кога ќе дојдеме, бидејќи тука, ајде ако е нешто поврзано со ова. Точка по точка да одиме сега. Значи, мене ме интересира вчерашното прашање, Маријана, кое беше за намалувањето на улиците, дали во следната точка или може сега да ми одговорите? Тоа е првото и второто е со поставувањето на тие семафори. Нели ги тргнавме ние синџирите. Ме интересира, имаме изготвен проект сообраќаен или доправа ќе го изготвуваме? Не, ќе се изработи доправа, се работи веќе на таквата документација. Добро, а нели најавивме таму пешачка зона? Или тоа ќе биде привремено со семафорот? Да, најавено е дека ќе има пешачка зона, меѓутоа не можеме да знаеме сега во кој временски рок сето тоа ќе се прави. Ние сега во овој момент. Повели секретар, ти си во текстовата работа. Не завршив со прашањата, извинете, со прашањата немам завршено. Значи, ме интересира, колега, многу сте... Колешке, за пешачката зона информиран е секретарот. Прво, не ми се однесувајте насилнички и не ми викајте. За пешачката зона може да каже секретар. Јас не се однесувам, вие му правите мобинг на вработените. Нема мобинг му правите на вработените. Вие мене ми правите насилство и мобинг, не се сеќате. Имате тука колешки од вашата партија што не реагираат. Немојте да манипулирате со граѓаните. Да. Значи, срам трема да ви биде. Повелете. Вашето насилничко однесување си го чувате надвор од оваа институција. Маријана, ме интересира дали ќе имаме два паралелни проекти. Не. Еден за пешачка зона, еден за семафори. Повели секретар. Општина Битола има изготвено сообраќајна студија која што прави детална анализа за централно градско подрачје. На база на сообраќајната студија која што се изготви во време на претходната локална самоуправа, ја да ја пофалам, претходната локална самоуправа дека изготви, ги изработуваме сообраќајните проекти за смирување во сообраќајот во централното градско подрачје. Од таа причина, пешачка зона ќе стане плоштадот Гоце Делчев, како таква целина. Улицата, за сега, во оваа фаза,
која што го поврзува, значи поранешната Борис Кидрич, сега Димитар Илиевски Муратот, ќе остане со ист статус како и досега. Значи пешачката зона се однесува на друго. Проектите кои што се прават сообраќајни, технички дали се еден или два или повеќе, не би можел да кажам, бидејќи тоа ќе го кажат инженерите од јавното претпријатие за урбанистичко планирање кои што ги изготвуваат, но она што е побарано и што е во интерес на граѓаните е да имаме плоштад, а не паркинг на тоа место, а со цел по-безбедно движење на пешаците во делот од годината кога улицата не е затворена со синџирите, значи не важи за оваа година кога оставивме да не биде воопшто затворена, ќе се постават семафори кои што примарно сега ќе бидат за возило, но ќе бидат пешачки семафори поставени на потегот кај Епинал и на Камен мост. И проценката на стручњаците е дека со тоа и ќе се зголеми безбедноста и ефективноста во сообраќајот. Благодариме. Прашање? Вака се. Таа сообраќајна студија, ако добро ве разбрав, имаме изготвена сообраќајна студија. Јас немам таква информација. Јас знам за една сообраќајна студија која и вие како советник и јас ја критикувавме во претходниот совет, бидејќи беше не професионално изработена, мерењата беа извршени само во еден ден и воопшто тогаш во тоа време не се согласувавте со таа сообраќајна студија. Меѓутоа, прашањето ми е, значи имаме официјална сообраќајна студија за градот, нема да има потреба од нова? Не, значи... Сега пред малку така ми рековте, односно јас така па ќе видите на камера дека така ми рековте. Не, за централно градско подрачје, да, реков така, со додавка. Централно градско подрачје, мислам, сметам дека добро го познавате градот. Сообраќајна студија на ниво на цел град е една работа. Студија за централно градско подрачје која што дефинира одредена парцијална целина е сосема друга работа. Значи немаме сообраќајна студија за целиот град која што може ефективно да биде ставена во функција на генералниот урбанистички план кој што е во изработка и од таа причина направена е јавна набавка и склучен е договор за изготвување на сообраќајна студија за градот. И тоа е друга работа, различна од ова што говориме сега. А дали сме критикувале заедно или поединечно за студијата во 2018 или 2019 година, сега во моментот не е најважно, она што е важно кои работи можат да се искористат ефективно во интерес на граѓаните. Доколку делови од таа студија стручњаците кажуваат дека можат да ги искористат за поедноставно изработување на сообраќајните проекти, секако дека тие ќе бидат искористени. Прашање? Нема. Трета точка. Програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Битола за 2024 година. Повеќе, Марина. За 2024 година беа предвидени 126.169.391 денар, а сега со овие први измени и дополнување на оваа програма имаме намалување на средствата кои што изнесуваат 120.599.391 денар. Измените во програмата се однесуваат на следно. Во делот на реконструкција на коловози, точка 6.12, банкини со коцка на локален пат за село Брусник, каде што имавме предвидено 6.900.000 денари, од тука ги намалваме, ги тргаме, ќе видите после ги префрламе во развојната програма, бидејќи на овој локален патен правец до село Брусник, знаете дека го реконструиравме коловозот, сега почнуваме, бидејќи проектот го чекавме, сега почнуваме, односно се работи на терен со реконструкција на водоводната мрежа до Брусник и штом завршат со реконструкција на водоводната мрежа, значи таа оди во банкини, со цел да не се оштетува коловозот и после тоа банкините треба да ги наредиме со коцка. Средствата ќе видите се малку и поголеми, бидејќи планиравме и делот од стационажата под Чифлик до последната куќа во Брусничка населба, сметавме дека можеме да со овој дел, со овој проект,
да го реконструираме и затоа имавме додаено повеќе средства, меѓутоа во ова фаза сега ќе работиме само на банкини со коцка и таа сума ќе биде сигурно многу помала од ова, меѓутоа ќе видиме како понатаму ќе можеме да обезбедиме согласност и одобрение и за тој дел. Тоа е првата измена. Наредната измена е во чистење на коритото на река Драгор. Додадовме тука во точка 7.2, додадовме и санација на дрвените мостови, се со цел јавното предпријатие Нискоградба, кое што е задолжено за чистење на коритото на река Драгор, да може да пристапи и со санација на дрвените мостови. Тука додаваме уште 1.200.000 денари, а тие средства произлегоа од елаборатот кој што го имавме нарачано за состојбата на сите мостови на река Драгор. Исто така, наредна измена, тука додаваме средства во точка 7.4, реконструкција на канализациона мрежа во Чикмак на улица Стив Наумов, додаваме 130.000 денари, бидејќи проектот со комплетна инфраструктура на улица Стив Наумов не ги опфаќаше чикмаците и станува збор за еден од чикмаците за кој што е потребно да се промени канализационата мрежа, а после тоа ние, бидејќи нема коловоз предвидено, ќе го поплочуваме со бехатон. Тоа се измените и тие измени се однесуваат на овие три работи за кои што зборував. Прашање? Може? Да. Не мислев позади мене барат прашања. Маријана, вчера имавме комисија за финанси и прашавме во врска со намалувањето на средства од 64,7 на 22 милиони. Ве прашав и вчера, би сакала да добијам денес одговор, ако може да ми кажете каде се крати или нема да се започне или ќе се започне делумно со работа, на кои улици, ако може да ми ги наведите со имиња, каде се скратува во инфраструктура, во канализација, дали имаме кратење на некои, реализација на некои проекти од типот на детски паркови, на зеленила и така натаму, бидејќи зборуваме за намалување од дури 42 милиони денари. Тоа ми е првото прашање. Генерално кажав каде се измените и зошто ова програма се намалува за некаде околу нецели 6 милиони денари. Значи, не се бришат, туку се префрлат во развојната. Значи, ќе повторам уште еднаш. Банкините со коцка на локален пат за село Брусник од оваа програма влегува во развојна програма. Чистењето на коритото на река Драгор додаваме и санација на дрвени мостови, овде додаваме 1.200.000 денари и додаваме за реконструкција на канализационата мрежа на улица Стив Наумов. Значи во оваа програма нема кратење на улици. Повеле? Сакам само да дополнам, не станува збор за никакво кратење на средства, кое што би предизвикало неможност за реализација. За граѓаните, се она што останува во програмите наведено како инфраструктурни објекти врз кои што ќе работи општина Битола, истото во целост ќе се реализира. Значи, измените и дополнувањата кои што се прават во програмите, во следната програма за развојни планови, оние кои што поставуваат прашања не слушаат одговори, меѓутоа граѓаните ќе го гледаат ова. Станува збор за технички измени и прилагодување. Значи, ниту еден парк, игралиште или улица не е скратена да не се реализира. И до тоа нема да дојде, напротив, имаме зголемен број на објекти кои што се предвидени пред се во програмата за развојни планови во незината измена, бидејќи за еден дел од тие проекти, после ребалансот на централниот буџет од страна на владата на Република Македонија, ќе бидат побарани средствата кои што следуваат на општините и за кои што сме директно известени и преку ЗЕЛС во детали. Благодарам, дополнителни прашања.
Нема. Одиме четврта точка. Програма за измени на програмата за развојни планови на општина Битола за 2024-2026 година. Повели Маријана. Во програмата за развојни планови на општина Битола за периодот од 2024 до 2026 година се вршат измени во планираните расходи на развојната програма по години од 24 до 26 година. И истите гласат: планираните средства со ова тригодишна развојна програма со измените изнесуваат 1 милиарда 654 милиони 508 милијади 155 денари. Тоест составен дел од прилог 1 на оваа програма. Средства во висина од 261 милион 826 илјади 804 денари се определени со буџетот на општина Битола за 2024 година и се распределуваат на начин како што претходно потенциравме во прилог 1. Средства во висина од 978 милиони 881 1861 денар се определени од буџетот на општина Битола за 2025 година и средства во висина од 413 милиони 799.490 денари се определени од буџетот на општина Битола за 2026 година и се распределуваат на начин како што потенцирав во прилог 1. Во буџетската програма ЈД изградба и реконструкција на улици и локални патишта. Во развојните програми програма ЈДЗ изградба на паркинг простори зад Декорпот на улица Романија и Атпазар се расчленува на 3 развојни програми поединечно, и тоа ЈДЗ изградба на паркинг простор зад Декорпот, ЈДЗ изградба на паркинг простор кај Овчи пазар. Овчи пазар се вметнува во замена на паркингот на улица Романија, бидејќи проектната документација за изградба на паркингот кај улица Романија не е готова. Излезен е некаков проблем. Мислам, се работи на отклонување на тој проблем. Со цел да не ставката да не ја губиме, го ставаме Овчи пазар, бидејќи Овчи пазар проектот е готов. И ЈДЗ изградба на паркинг простор кај Атпазар, со тоа што се дообезбедуваат дополнителни средства во износ од 3 милиони 83.696 денари, согласно предмер пресметките од изготвените проектни документации. Распределбата на средствата по години е прикажана во прилогот 1. Натаму, во ЈДБ, реконструкција на коловоз на улиците 105, 170 и 210 се врши прераспределба на средствата од 2026 година се префрлаат во 2025 година. Во ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улиците 11 март, Козара, Панде Николов и Димитрije Туцовик се врши прераспределба на средствата од 26 година во 2025 година. Во ЈДЗ, реконструкција на коловоз на локален пат за село Брусник се дообезбедуваат дополнителни средства во износ од 11 милиони 773.059 денари, согласно предмер пресметката од изготвената проектна документација. Во ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улиците Владко Миленковски, Паца Ванчова и Гаврило Принцип се врши прераспределба на средствата од 2026 во 2025 година. Во ЈДМ, изградба на коловоз на улична мрежа во село Карамани се врши прераспределба на средствата од 2026 во 2025 година. Во ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улица Булевар 1 мај од Црнмост до улица Столарска се врши прераспределба на средствата од 2026 во 2025 година. Во ЈДВ, реконструкција на коловоз на улица 7 бригада се врши прераспределба на средствата од 2026 во 2025 година. Во ЈДY, изградба на коловоз на улицата Кајдулије Лидл, средствата потребни за реализација за 25-та и 26-та се менуваат и изнесуваат 8 милиони денари и 8 милиони 318.784 денари, соодветно по годините, бидејќи согласно сообраќајното решение за реализација на овој проект, потребни се измени и на крстосницата согласно проектот за инфраструктура. Во ЈДЗ, изградба на коловоз на дел од улица СРУ 5, тоа е улицата до спортска сала во Арама 4-1.
Средствата потребни за реализација за 25-та и 26-та се менуваат и изнесуваат 4 милиони и 500 илјади денари и 4 милиони 653 илјади 83 денари соодветно, бидејќи во две последователни постапки за јавни набавки понудените вредности беа со повисок износ од планираниот во предмер пресметката на проектот. Во ЈДЗ реконструкција на коловоз на улица Караорман се врши прераспределба на средства од 2026 во 2025 година. Во ЈДЗ реконструкција на коловоз на улица 8 септември, влез од страна на Скопје, се врши прераспределба на средствата од 24 во 25 заради динамиката на постапката за јавна набавка и избор на изведувачот, како и динамика на реализација. Во ЈДЗ реконструкција на коловоз на улицата СТУ 3 во Арама 4-1 се врши прераспределба на средствата од 2026 во 2025 година. Во ЈДЗ реконструкција на коловоз на улицата Панде Кајзерот се врши прераспределба на средства од 2026 во 2025 година. Во ЈДЗ реконструкција на коловоз на улица Христо Ботев се врши прераспределба на средствата од 2026 во 2025 година. Исто така, во буџетската програма ЈД изградба и реконструкција на улици и локални патишта се додаваат 4 нови развојни програми, и тоа: ЈДЗ изградба на коловоз до манастирот Свети Меркјури во село Барешани, ЈДЗ реконструкција на коловоз на улица Димитар Тодоровски или поново улица 11, односно по старо улица 11, ЈДЗ реконструкција на коловоз на локален пат село Трново, село Магарево, последна фаза од онаму каде што ќе застаниме, ќе го направиме сега, во моментов кај што работиме, до границата со Националниот парк Пелистер, значи тоа е последната фаза. ЈДЗ реконструкција на банкини со коцка на локален пат за село Брусник се префрла од програма за уредување на градежно земјиште за 24 година во развојна програма, она за што претходно дискутиравме. Распределбата на средства по години за овие нови развојни програми е прикажана во прилог 1 од оваа програма. Во буџетската програма ЛА спорт и рекреација капитални трошоци. Во развојната програма ЛАБ програмата ЛАБ се дополнува насловот со подготвување на проектна документација и изведба и се дообезбедуваат средства, значи ова станува збор за мултифункционалниот спортски комплекс, изградба на мултифункционален спортски комплекс, тука истиот наслов се дополнува со и подготвување на проектна документација. Се дообезбедуваат средства за подготовка на проектна документација во вредност од 49 милиони денари. Распределбата нова на средства е прикажана во прилог 1. ЛАК изградба на велосипедски патеки се брише, бидејќи истата ќе се финансира со средства од проектот Smart for You2, а на најзино место се додава развојната програма ЛАМ, реконструкција на објект број 2, поранешен ресторан парк на КП 16702/1 КО Битола 3. Распределбата на средства по години е прикажана во прилог 1. Во буџетската програма ЛА спорт и рекреација капитални трошоци се додаваат две нови развојни програми, и тоа: изградба на сала во функција на боксерски клуб ЛАР и ЛАП санација на јужна трибина и поставување на ограда околу фудбалскиот стадион. Распределбата на средства по години е прикажана во прилог 1. Во буџетската програма ГД енергетика, во развојната програма ГДЛ санација на систем за грејење во спортска сала Боро Чурлевски се врши прераспределба на средства по години заради динамика на реализација, прикажана во прилог 1. Исто така, во буџетската програма ГД енергетика се додаваат две нови развојни програми, и тоа ГДМ реконструкција на улично осветлување на улица Никола Тесла и ГДР реконструкција на улично осветлување на улиците 11 март и Панде Николов. Распределба на средствата по години е прикажана во прилог 1. Во буџетската програма ВА изградба на други објекти, социјална заштита и заштита на деца. Во развојната програма ВАА изградба на детска градинка во Арама, вредноста за 2025 година се менува и изнесува 30 милиони денари, бидејќи се менува начинот на греење од котел на пелети во топлински пумпи. Станува збор за новата јавна набавка која што е во постапка. Во буџетската програма ЈИ
изградба и реконструкција на системи за одведување и прочистување на отпадни води во развојни програми. Во ЈИФ, реконструкција на канализациона мрежа на улична мрежа во населба Горно Ризари, се врши прераспределба на средства од 25-та во 24-та. Во ЈИБ, реконструкција на канализациона мрежа на улиците 11 март, Козара, Панде Николов и Димитрije Туцовик, се врши прераспределба на средства од 26-та во 25-та. Во ЈИЦ, реконструкција на канализациона мрежа на улиците 150, 170, 210 се врши прераспределба на средства од 26 во 25-та. Во ЈИГ, реконструкција на канализациона мрежа на улица Караорман се врши прераспределба на средства од 26 во 25-та. Во ЈИХ, реконструкција на канализациона мрежа на улица 8 септември, влез од страна Скопје се врши прераспределба на средства од 24-та во 26-та. Распределба на средствата по години е прикажана во прилог 1. Во ЈИ, изградба на фекална канализациона мрежа на улица СТУ3 во Арама 4-1 се врши прераспределба на средства од 26-та во 25-та. Во ЈИК, изградба на атмосферска канализациона мрежа на улица Караорман се врши прераспределба на средства од 26-та во 25-та. Исто така, во буџетската програма изградба и реконструкција на системи за одведување и прочистување на отпадни води се додаваат две нови развојни програми, и тоа реконструкција на канализациона мрежа на улица Димитар Тодоровски, поранешна улица 11, ЈИК, изградба на колектор село Трново, село Магарево, последна фаза, од онаму каде што застанавме, до граница со последната куќа во село Магарево, и распределбата на средства по години е прикажана во прилог 1. Во буџетска програма ЈГ, изградба и реконструкција на системи за водоснабдување. Во развојните програми ЈГЦ, реконструкција на водоводна мрежа на улиците 11 март, Козара, Панде Николов и Димитрije Туцовик се врши прераспределба на средства од 26-та во 25-та. ЈГР, реконструкција на водоводни приклучоци во населено место Горно Ризари, се да обезбедуваат дополнителни средства во износ од 328.262 денари заради потреба од девијација на пронајдена постоечка водоводна цевка, која што мора да се изврши девијација на истата. И распределбата на средства по години е прикажана во прилог 1. Исто така, во буџетската програма ЈГ, изградба и реконструкција на системи за водоснабдување се додаваат 4 нови развојни програми, и тоа реконструкција на дел од разводна мрежа во село Трново и село Магарево, ЈГВ, реконструкција на водоводна мрежа на улица Бурса, ЈГЗ, реконструкција на водоводна мрежа на улицата Димитар Тодоровски, улица Поранешна 11, ЈГЛ, изградба на водоводна мрежа во село Поешево. Распределба на средствата по години е прикажана во прилог 1. Во буџетската програма ЈЛ, изградба на други објекти. Во развојната програма ЈЛА, адаптација на објект за ветеринарна заштита, прифатилиште за кучиња, се намалуваат предвидените средства, бидејќи проектот е реализиран и добиено е решение за одобрување на прифатилиштето од Агенција за храна и ветеринарство, и истото со одлука на Совет на општина Битола е предадено на ЈП Комуналец, кој треба да го стави во целосна функција. Исто така, во буџетската програма ЈЛ, изградба на други објекти, се додаваат 4 нови развојни програми, и тоа ЈДЗ, изградба на парк кај областа, ЈЛЕ, изработка на постамент за поставување на споменикот на Александар Турунџев, ЈЛГ, средства за смирување на сообраќај од предучилиштата, и ЈЛД, реконструкција на тоалети во основното училиште Коле Канински. Распределбата на средства по години е прикажана во прилог 1. Динамиката на реализација на целата програма со утврдување на приоритет за реализација ја утврдува градоначалникот и Комисијата за јавни комунални дејности, а ја реализира Оделението за комунални дејности и уредување на градежно земјиште. Благодарам. Прашање? Павеле Карлевски. Ни споменавте голем број на улици во кои што вршите прераспредел во развојната програма, како на пример Караорман, Димитрije Туцович, Козар, и да не ги читам сите, во кои што споменавте реконструкција на коловоз, атмосферска канализација, отпадни води, така натаму, значи комплетно уредување. И која е суштината, ако ги планиравте во 2026 година да се реализират или да се исплатат, да се вратат во 2025 година, моментално сме 2024. Збораме за ребаланс за 2024 година, средства кои што треба да се искористат до крајот на годината.
Значи, единствено што ќе се остани е процентот на реализација во кој што ќе се исплаќа и на крајот ќе се спомнува дека имаме процент реализација. Инаку, бидејќи немаме ние работа на терен на споменатите улици кои што испомнувате, нити на Караорма, нити на Димитрија Цуцовиќ, Козара, сите што ги спомнавте со редом, 20 улици. 15, не знам ни колку беа во суштина. Значи, што е целта од 2026 да ги префрлите во 2025 година? Моментално е 2024 година, бидејќи ние не го имаме ни донесен од буџетот за 2025 година. Ќе бидат во развојна програма, само ставаме по 100.000 денари, по 200.000 денари и во суштина ние не го клаваме ребалансот во функција на она што го велиме дека ќе имаме капитални трошоци. Значи ги лажиме граѓаните дека или нема да кажеме вистината, е да бидам поблаг кажан, дека ќе почнеме во ова 2024, веќе сме во екот на градежната сезона, да работиме на тие улици. Која е суштината да ги префрлуваме во развојната програма од 2026 до 2025? А моментално сме во ек на 2024 избораме за ребаланс на 2024 година, кој што, според најавите и од финанси, вчера имавме комисија, дека ќе имаме нов ребаланс некаде кај септември, според најавите од централната власт, дека ќе имаме финансиска помош од централната власт према општините за готови проекти. Значи, зошто ако овие се готови проекти, не ги префрлиме од 2026 во 2024, сега одма да се реализираат? Може да одговорам? Може. Вака. Точно е она што го кажавте, дека во 2024 носиме ребаланс на буџетот за 2024 година, а прераспределбата е од 2026 во 2025. Значи, средствата кои што биле предвидени во 2024 година не се менуваат. Значи, остануваат онака како што биле испланирани. Меѓутоа, средствата кои... Каде? Нема измени. Значи, сега, таму каде што има измени, јас ги прочитав. Меѓутоа, овие средства од 2026 што се префрлаат во 2025 година, се точно поради она што го кажавте, дека има најава дека ќе имаме дополнителна рамка и дополнителен буџет и затоа ги префрламе од 2026 во 25-та. А начинот на исплата, како што биле планирани за 3 години, така се и ставени. Јас и вчера ви кажав, овие кои што се тука, ви обеќав дека ќе ви кажам кои се почнати, кои се во јавна набавка и кои планираме дополнително да ги распишуваме. Значи, сите што се ставени тука, планираме, значи општината планира да ги распиши и да ги почне. Со која динамика ќе ги работиме? Значи, штом склучиме договор, имаме обврска по одреден период да направиме вовед во работа. А во 2024 година нема измени, ги префрламе од 26 во 25-та, освен средствата кои што беа за улица 8 септември, значи, сега точно ќе ви кажам, во износ од точно колку пари ги префрламе, 50 милиони денари, беа предвидени во 2024 година 63 милиони 200 илјади денари, 50 милиони денари, значи, ги префрламе во наредната година, во 2025-та, и стартуваме со 13 милиони и 200 илјади денари. Само да ви кажам, значи, вчера добив информацијата, дека за овој тендер жалбата е одбиена и пристапуваме кон склучување на договор со граните. Веќе во најава имам за наредната недела средба со нив за да почнат со изготвување на сообраќаен проект за времен режим. Значи, очекуваме дека во текот на овој месец ќе отпочнеме со градежни активности на 8 септември. Без разлика што средствата влезот во градот, без разлика што средствата од 50 милиони денари ги префрламе во наредната година. Начинот на плаќање им беше познат на сите кои што се јавуваа во постапката за јавна набавка. Повели Бети имаше прашање. Ајде ти па Бети. Две работи. Значи, се е тоа во ред и да, тоа што го спомнав, значи во најава имаме, значи средства и убаво кажа централната власт. Ние ќе пуштиме до општините финансиски средства за готови проекти кои што може да се реализираат до крајот на 2024 година. Значи за готови проекти ние да зборуваме за нешто што можеме во оваа година, а
а не за 2025 и 2026. И втора работа, значи за да не се повторувам, да му оставам простор на колегите. Значи програмата ЛАБ, капиталната сала, подготвување на проектна документација 49 милиони денари. Проектната документација 39 милиони денари. Ама локацијата ние не знаеме кај ќе биде таа. За да знаеме од прилика, ако биде во центарот на градот, може ќе биде 100 милиони денари. Значи, ова е предвидување за нешто што како според идејното решение колку би изгледала. Ама локацијата не знаеме. Во делот на оваа точка со мултифункционалниот спортски комплекс. Значи, ние во развојната програма имавме предвидено средства, некои проектирани средства за изградба. Меѓутоа, за да пристапиме кон изградба, ние треба да имаме проектна документација со сите фази. Во текот на овој период изминат се работеше на анализи точно за изнаѓање на локација и за изработка на проектна документација колку пари би чинела. Ние немавме информација колку пари ќе чини таа изработка на проектна документација. Бидејќи анализите кои што ги направија во економски развој се донесе, резултатите покажаа дека таа нема да биде така ефтина проектна документација, тие средства за изработка на проектна документација мораше да бидат сместени во некоја од програмите. Бидејќи развојните програми се тие, значи развојните програми не се програми само на комунално одделение, значи тие се програми можат тука да има проекти кои што нема ни еден проект од комунално одделение. Меѓутоа, најголемите дел од средствата се трошат преку комунално одделение и затоа ги терам и ги водам јас. И од тие причини проектот, изработката на проектната документација која е дел од економски развој, се стави како ставка и да не ја ставаме како посебна ставка изработка на проектна документација, ја ставивме во ставката на мултифункционалниот спортски комплекс. Сега, колку пари чини изработката на таа проектна документација, јас тука не можам да кажам. Еве, Ани си од Фелата. Не, сакам само да дополнам. Колега Корлевски, значи во делот на развојната програма, средствата кои што би дошли од централната власт по објавениот повик, значи не се средства кои што задолжително треба да се потрошат во текот на календарската година која ќе се добијат, туку се наменски средства кои што ќе легнат на засебни сметки за конкретните проекти со подпишани договори со матичните министерства од кои што ќе доаѓаат. Конкретно, ако говориме за патна инфраструктура, најверојатно два договорни органи ќе бидат општина Битола и Министерство за транспорт. Ако говориме за спортскиот комплекс, веројатно ќе биде новото Министерство за спорт. И тие средства општина Битола ќе може понатаму да ги распределува во зависност од динамиката на реализација. Што тоа значи? Овие сите улици, конкретно најповеќе за улиците говоревме, доколку бидат поддржани од средствата од владата, парите ќе се испланираат во соодветните подпрограми во развојната програма. И тогаш ќе знаеме дека во 2025 година, например, имаме целосната сума за улица Димитар Тодоровски. Значи сега во моментот имаме 100.000 денари во 2024, тие остануваат. Сега говорам за улиците точно, кај некои ставки има, реагираат дел советници, има измени во првата година. Сега зборувам онаму каде што нема. Но другото планирање, бидејќи најавата стои дека средствата ќе дојдат, е логично да биде во првата следна година. Но повторно, динамиката на исплата, ако таа улица заради одредени околности, независно дали ќе се случат, ќе се случват договори, тендер почнува да се работи, но не се довршва до 2025 до декември, во крај на таа градежна сезона. Исплатите ќе бидат во 2026, последните. Но тука треба една разлика да направим, мислам, не за политичка дебата и се извинувам што земам време. Се работи за начин на исплата, не дали нештото ќе се работи или нема да се работи. А во однос на спортскиот комплекс, значи повеќе пати тука беше дебатирано, во тек на сите дискусии и конкретно е кажано повеќе пати дека се изготвува нов детален урбанистички план во Нова Битола, некаде област во близина на маркетот Веро, сега да не изгрешам, може и точни податоци и да оставиме во детали,
Јавното предпријатие веќе го изготвува деталниот урбанистички план, во напредна фаза, стигнат до планска програма и предвидено е таму да се гради спортскиот комплекс. И на параметрите на таа парцела и врз основа на податоците кои што се добиени од идејниот конкурс, а секако во корелација со правилникот кој што е полноважечки усвоен од Министерството за транспорт и врски на архитектите, се предлог цените, односно анализата е врз основа на тоа направена. Значи да, сумата изгледа дека е висока, но не би можел за една фела значајна како архитекти да кажам дали е тоа многу или малце, но едно што знаеме и што е заеднички интерес е дека е потребно да имаме најсоодветен и најквалитетен основен проект, бидејќи од основниот проект ќе излези цената и сите други параметри за самата изградба понатаму. Благодарам. Бети имаше повели прашање. Потоане. Вака. Во 2025 година велиме дека вкупниот износ на развојната програма ќе биде 978 милиони 881.861 денар. Значи, ланската година, јас се сеќавам посебно за вториот ребаланс, кога толку го надувме износот на сумата за 2023, што имаше тука проблеми, се натегавме што да избришиме, што да додајме, што да остани и сето тоа. Ова година, сега со овој ребаланс, ние го дуеме уште за 2025 година. А свесни сме дека капацитетот ние негде, тоа од вас го разбрав, дека е 250 милиони во годината. Како е? Мислам дека и на ЗЕЛС во директен извештај се искомуницира. Општините ќе добиваат, општина Битола ќе добива 135 евра по жител, согласно исходот на последниот попис. Од владата, директна поддршка за реализација на инфраструктурни проекти. Тука говориме дека во 2025 година ќе добиеме помеѓу 600 и 700 милиони денари вон рамката на општина Битола, а до крајот на 2024 година уште околу 262 милиони денари. Значи говориме за близу 1 милиарда зголемување на буџетската рамка. Конкретно, ако оваа година основниот буџет на општина Битола е околу 1 милиарда и 100 милиони, мислам на крај дека ќе биде, идната година ќе биде над 2 милиарди. Значи 100% зголемување на буџетот и тој проблем ќе го нема со некакво надовување. Значи ова е најавено низ официјални комуникации и истото ќе се случи. Значи тие средства Тоа е со нешто напишано, ние имаме документ таков или ова е само разговор во ЗЕЛС? Не е разговор во ЗЕЛС. Значи ова е тоа што владата го има директно искомуницирано и со општините и со заедницата на единица на локална самоуправа. Во ред ќе побараме документ за да го добиете. Во ред, нема проблем. Јас се сеќавате, имав и наговорница дискусија. Не, затоа се вклучив, конструктивна се дискусијата, точно, значи во интерес на граѓаните, да, не може ако е милиарда развојната, ние треба да имаме скоро 2 милиарди денари за да можеме се да испланираме. Да. Апсолутно е така. Анастасија имаше повели прашање. Сега, доста прашања кои ги имавме, јас и се заблагодарувам на колешката Тодоровска, неколку дена работевме да ги изанализираме, меѓутоа Маријана ни одговори на дел од прашањата. Ова беше главната забелешка, заради тоа што ако велевме околу 300 милиони денари се тоа што е за реализација, стигаме до кај некој 600 што ќе можеме да ги реализираме, а ние веќе скоро милион имаме за 25-та, а немаме се уште никаков званичен документ дека тоа би било остварливо. Тоа мене ме буни многу кај промените во оваа развојна програма и сума сумарум ги гледам разликите кои се и како се и затоа сакам ова да го прашам. Првен за мултифункционалниот центар. Значи, убаво е што се имаше конкурс,
со конкурсни решенија треба да одат, меѓутоа тој конкурс и тоа решение во овој случај се неупотребливи. Тој конкурс одговараше за таа локација. Секоја локација си има своји услови и можности. Паркинг, простор во гаражи, внатре во спортска сала, нигде во свето нема, заради тоа што во еден момент се празни салата, не е тоа мол, па еден иди, еден бега, туку во еден момент се полни и се празни салата. Ако јас овде треба да одлучувам, никогаш нема да кренам рака за одлука за таков проект. Треба да има целосно нов проект. То што имавме идеен, заборавете го. Ние сега треба да изготвиме нов проект за соодветната локација, која овде сите се сложивме за, да речам, за урбанистичкиот план над Веро, како што велиме таму, со улицата пробивање кај Декор под дека се изготвува нов план, а цената, кога зборуваме за цена за проектански услуги, тоа барем денес е многу јасно и може да се провери. Има тарифник за цена за инженерски услуги. И сите општини, и приватни, и државни, и локални инвеститори, како да е, мора да се да се држат на таа цена, затоа што таа е пресметана согласно плати, број на учесници во проектот, и за тоа не ќе да дискутираме повеќе колку се цените на проектите. Следно, околу делот каде за улиците. Дали при определување кои улици ќе се изготвуваат, се има во обзир инвеститори кои имаат капитални, големи објекти, капитални, приватни, за кои платиле замашна сума на комунали, а се уште не добиле своји улици, да добиле инфраструктура, да тие улици бидат реализирани, како например за болницата Плодност, која плати доста добра сума на комунали, а патот кој е предвиден, за кој се прави проект, за кој има изготвен проект, за кој што имаше некакви проблеми, колку јас се распрашував внатре во општината, што за мене не беа никакви проблеми, и кога се планира тој план да влези во развојна програма, тоа е околу улиците, и во делот каде ги имаме спортските објекти, велиме, ние добивме стационар за кучиња, меѓутоа овде во програмата стоеше адаптација на објект за ветеринарна заштита на прифатилиште за кучиња. Значи, добивме ние тие боксови надвор што се, и на вистина овде сите ги прифативме. Меѓутоа, адаптацијата не ја направивме, туку нема да ја правиме, а намалени се средствата и оставено е 1.462.429. Што се планира да се направи со тие средства? То ми е едното прашање. И другото прашање, велиме, ги тргаме велосипедските патеки. Јас сум предлагач на ова точка. Кога јас предлагам велосипедски патеки, не мислев конкретно на кои велосипедски патеки. Туку мислев на велосипедска инфраструктура било каде во градот, за секој момент да бидеме ние спремни и да имаме средства за изградба на велосипедски патеки, па макар сега обработиме можност сообраќајна на новиот пат на Крушевска република, што сакам да врвам низ него и ми е многу згоден за комуникација, таму нема велосипедски патеки, можеме таму да обезбедиме велосипедски патеки кои водат директно до паркот и до Тумбекафе и на многу други места во градот, затоа што колку јас се сеќавам и знам, имаме ние план за урбана мобилност, активен план за урбана мобилност и можеме и на друго место да обезбедиме велосипедски патеки. Не се работи за велосипедските патеки само на Партизанска и на улица Васко Карангелевски. Општо за велосипедски патеки мислам дека не треба овие средства да бидат тргнати. И уште нешто, зошто реконструкцијата на тоалетите во Коле Канински ни влегува во капитални објекти
и 120.000 евра за реконструкција на тоалети, пошто релативно ги знам цените во градежништвото и знам колку ме коштале на последниот објект каде што имавме 39 санитарни јазли, колку пари ме коштаа 39 санитарни јазли, не ги имам видено тоалетите во основното училиште Коле Канински, меѓутоа не знам колкави би требало да бидат за да коштат 120.000 евра. Тие се моите глобални забелешки на голем дел од прашањата. Маријана ни одговори. Благодарам. Благодарам. Повели, Маријана. Или Борчо. Не, јас ке одговорам. Ај прво тоалетите. Доставено од страна на училиштето, изработен проект од областен инженер архитект со предмер пресметка. Кој сум јас да го преиспитувам предмерот во оваа ситуација? Анализите се направени и по анализите од службите се укажува дека е во ред. Инаку се работи за тоалети на 3 ката кои што се вон функција. Значи за поголема бројка на тоалети зборуваме и прети опасност да санитарната инспекција во Централното училиште Коле Канински да ги затвори тоалетите да бидат ставени во функција. Сепак, во интерес на транспарентноста нема никаков проблем, можеме заедно со службите да го разгледаме проектот. Доколку има одредени технички пропусти во однос на висината на сумите, пред да се објави, доколку си остане како дел од развојната програма, пред да се објави постапката за јавна набавка, ќе се променат износите. И јас лично се заложувам дека уште веднаш ќе направам уште една проверка, иако не би сакал во друга насока да оди разговорот. Во однос на спортскиот комплекс, апсолутно основниот проект ќе се прави врз основа на параметри на новата парцела на која што е предвидено. Секако дека идејното решение по конкурсот без разлика може ќе е делумно апликативно, но не може да биде 100% основа и тоа добро го знаеме, независно што не доаѓам од вашата струка. Во делот на концептот на паркирање, и јас лично сметам дека нема потреба да се решава со подземно паркирање, не само ради безбедност, туку ради дополнителни трошоци, и има можност тој концепт да се промени и веројатно ќе се намали и цената за проектот и цената за изведба од оние анализи кои што стручњаците ги кажале, и таа локација согласно актуелниот ГУП е единствена возможна локација на територијата на границите на сегашниот ГУП во Битола. Че имам опција да речеме дека не е добра и да не правиме воопшто, односно да немаме ниту обид за изработка на основен проект, но за да дојдеме до главното нешто, за да можеме воопшто да изготвиме проектна документација, потребно е некаде да се предвидат средства. Во однос на прифатилиштето, согласно важечките закони, добивме одобрение за работа на прифатилиштето од матичната и надлежна институција Агенција за храна и ветеринарство. Значи, дали се кафези, објекти или како и да е звањето, ова решение кое што го добивме ние, исто вакво решение има Лајка во Скопје, и тоа во Струмица, и не знам во колку други градови, мислам дека има и во Гостивар прифатилиште, има и во Прилеп, го имаат истото решение добиено. Во делот на ветеринарните услуги на една друга дискусија кажав, не може прифатилиштето само да ги извршува ветеринарните услуги, тоа ни е кажано и во делот на аплицирањето. Што значи тоа? Тоа значи дека нас не ни треба објект за ветеринарни услуги воопшто. Меѓутоа, доколку некој смета дека со градење на уште една зграда ќе се реши потемелно проблемот, секогаш може да предлага да допотрошиме, бидејќи цело време зборуваме дека може не треба да трошиме толку многу и да шириме рамки, еве, да ги вратиме тие 40 милиони денари и да кажеме дека ќе ја градиме и таа зграда. Ако е до зградата, јас мислам дека не е решението на проблемот со куќињата до зграда или кафези, туку дека е многу посуштински проблемот со сите актуелни анализи кои што се направени од страна на засегнатите страни. Но секој има право на демократско размислување и убедување. Инаку она што е таму изградено, независно како ќе го викаме, е прифатилиште согласно решението од АХВ. Технички, Советот ги направи сите чекори со кои што беа предложени од страна на општината и јавното комунално предпријатие Комуналец го превзеде управувањето и сега е потребно да се изгласаат средства по програмата за заштита на бездомни животни, односно за работа на прифатилиштето, и со тие средства Комуналец треба да поведе постапки за јавна набавка, за набавка на храна
за бездомните животни кои што таму би се задржувале и исто така за рамковен тендер, доколку биде рамковен или единечен, за ветеринарни услуги кои што како аутсорсинг би ги вршеле ветеринарни друштва или ветеринарни амбуланти, а во интерес на прифатилиштето и секако со запазување на важечките законски прописи кои што важат за бездомните животни. Во однос на велосипедските патеки, конкретно тие кои што беа во развојната програма, се истите велосипедски патеки за кои што имаме ние проектна документација. Не е спорно да стојат велосипедски патеки во програмата, но повторно се враќаме кај ефективност на реализација. Ние можеме да ставиме ставка, доколку нема проект и не може тој да се реализира на терен, тоа ќе биде само мртва ставка која што таму ќе стои. Во ред, имаме ставка мултифункционален, а немаме проект. Исто така, овие средства ќе стојат за да имаме можност да изготвиме нови проекти за велосипедски патеки и да можеме да ги реализираме и на друго место. Да, ама не треба се вика ставката исто. Значи треба да изготвување на проектна документација, ставете ставка. Па не знам како стои за Едно е кај мултифункционално стои изготвување на проектна документација и изведба. Добро, додадете изготвување на проектна документација. Тоа ќе си го предложите како амандман и ќе се разгледува со службите, нема никаков проблем. Добро, јас благодарам за одговорите. Единствено задоволна сум од одговорите за да можам нешто да искрирам. Единствено што се уште не можам да ми биде прифатливо се овие 978 милиони за кои што стварно се надевам дека ќе биде така како што велите, меѓутоа јас немам некоја сигурност дека тоа навистина ќе се оствари затоа што немаме пишан документ. Ќе известиме владата во однос на несигурност и ќе бараме одговор. Дополнителни прашања, повелете. Јас имам неколку прашања. Прво морам да кажам дека секретарот на општината има политички говор, меѓутоа председателот не го прекинува и ни кажува што е добро, што е лошо, а овој совет има донесено одлуки и во овој ребаланс се тргаат средства кои биле едногласно изгласани од овој совет и сите сме ги прифатиле. Значи на никој не му текнало тука да бара, туку два ребаланси, односно 3 ребаланси и 2 буџети на оваа општина сме гласале со ставка изградба на прифатилиште за бездомни животни и во тие 2 години ако некој не знаел дека тоа нема да го реши проблемот, тогаш што е поразително за општината и навистина ми е криво што се злоупотребува функцијата на некои луѓе тука и се користи за политички маркетинг. Првото прашање ми е дали во контекст на спортскиот мултифункционален проект, комплекс Маријана, дали имаме завршена пренамена на земјиште? Дали имаме таму земјиште каде може во овој момент да се добие одобрение? Значи вака, како што дискутиравме предходно, значи за таму се изготвува детален урбанистички план кој што е во дали е понапредна завршен? фаза. Тоа ми е Не е само. завршен. Добро, фала многу. Тоа ми е прашањето, да не комплицираме и да не прашваме 10 пати. Дали е завршен? Значи утре ако распиши владата повик на кој што ние треба да аплицираме, ние немаме проект готов и прво немаме локација со одобрение. Така? Второ, проектот за прифатилиште беа 2 проекти. Едниот беше на Стрешница, другиот беше изградба. Така, Маријана, 2 беа. Беше еден проект адаптација на Добро. На ветеринарна станица адаптација и другото објект за беше на ветеринарна Стрешница. заштита и од него извадивме Не. 2 имавме, 2 локации имавме. Значи Едната ја реализиравме, другата ја тргаме.
Значи вака, имавме една локација цела на која што беше објектот како објект, а пред објектот имавме Надворешен дел. Значи делот во кој што ние ги направивме сега боксовите. Значи делот што беше пред објектот е завршен. Значи таа фаза е завршена. Адаптацијата како адаптација се трга со Ете така, фала многу. Тоа ми беше прашањето. Дали адаптацијата се трга? Толку. Не е ништо спорно. Следно прашање. До нас советниците стигна еден проект за изградба на спортска сала во основното училиште Стив Наумов. Дали општина Битола го има добиено и дали некаде е сместен истиот и дали се планира било каква реализација, бидејќи еве бараме проекти кои што може да се реализират и дали истиот може да се искористи како дел од некакво аплицирање со проекти во владата. Ние го имаме добиено како советници. Го имате добиено некаде и во ребалансот, јас не го видов. Не е предвидено во ребалансот, бидејќи сега слушаме информација дека Советот стигнал проект, но ќе направиме анализа доколку има проект и во било која фаза во општинската администрација, ќе известиме, доколку нема, ве замолуваме да го доставите или ќе побараме директно Ние од не директор. можеме да го доставиме. Нас директорот ни рече дека е доставен во општината уште пред неколку месеци. Еве има снимка од комисија, јас не го измислив тука, имате Во ред, председател на комисија за ќе го спорт. искомуницираме директорот веднаш и доколку е проектот соодветен и со соодветно одобрение, секако дека може да се дополни развојната програма и со тој проект. Процедурално, дали се снима комисијата? Да, Пошто нема снимател. се снима. А вие снимате, колега? Не знаме, се ви е смешно. замолам Не да- можам да ве разберам. Значи, ако не смеам процедурално да прашам, кажете. На моменти многу сакам да сум вие и да одморам. Следно прашање, Маријана. Игралиштата во Елпида Караманди, за кои бевме тука напаѓани дека носиме лоши донации во општината, ме интересира дали има измена на сумата во игралиштата во самиот проект и дали во овој момент треба некакви анекси да се подпишат за истиот. Значи, во фаза на реализација на проектот, се што ќе излези како дополнителни средства или временски рокови, значи сето тоа оди со анекс. Во овој момент, значи има поднесено изведувачот барање, се разгледува, ќе видиме дали ќе биде тоа одобрено. Зашо е барањето? Значи има барање во делот на еден дел од проектот, сака да слези долу под асфалтот. Уклучи го микрофонот. Не. Станува збор, значи вака сега. Вака, извинете. Значи ние технички го разгледуваме и веќе е предаден проектот на службите. Она што вие политички тука се расправавте, тоа е во вашиот домен на работа. Меѓутоа се ме прашувате технички. Значи делот не е точно дека проектот како проект каков што беше изработен и колку со толкави количини, висини и тампони, дека требаше така да биде прифатен. Значи извештаите лабораториски кои што ги направивме покажаат дека таму нема потреба од толку слегување долу и корнење на асфалтот. Сега на еден дел кај што си има јавено проблем, сега вие кажувате дека за тој дел, ама и тоа ќе треба да го разгледаме. Не да кажуваме, прашваме. Ние поима немаме. Добро, ама ме прашувате, Само јаве сега ви прашуваме. кажувам дека Да. тој дел од анексот треба да го разгледаме, да видиме, да го верифицира и надзорот, да го прашаме проектантот, зошто е тоа така, и после ќе видиме дали ќе биде одобрен анексот или не. Добро. Во контекст на улиците Леринска и Нико Фундали, извини, може би ги кажа, не ги слушнав, дали се планираат во оваа година да бидат? Да. Да. Добро. Моментално немам други, наколку има Повеќе друг. Чудаковски. Кратко сам. Првото, докај сме со гондолата, толку кратко. И второто, овде баравме еден проект за фекална канализација за Довлеџик. Меѓутоа ни беше кажано дека постои веќе проект и дека ќе се работи. Дали се предвидени средства за
довршување на фекална канализација за улица Довлечик и отцепување на тој кракот од кружниот тек што беше. Значи, Кефинџел. ќе почнем од назад. Прво од Довледжик. Ајде. Станува збор за канализациона мрежа покрај Драгород за Тојдел. Значи, јас се уште во моето деление не е слезена документацијата. Дали е готова со одобрение за градење, не знам, и затоа не е ставена долу. Значи, ако е готово и ако се планира дека треба да влези во програма, треба да слези кај мене за да можам јас согласно предмерот да предвидам средства и да ја распределам. Дали е готова, не знам, или се чека да бидат изработени сите фази. Значи, не е само ако се ископа таму само канализацијата се направи, значи после тоа ќе останат вокал. Значи, предпоставувам дека ако канализацијата, фазата канализација е готова, може да се чека коловозот или водоводот. Ама ова не можам јас да го кажам, ќе треба да биде поставено како прашање на Комисија за економски развој кај колегата во тој дел. Во делот со гондолата, значи јас во програма за развојни планови е влезена, точно, меѓутоа повторно ќе разговарате со економски развој и проектната документација, идејни решенија, проекти, сите тие треба да одат преку економски развој. Значи, кај мене немам материјал за да можам јас да ви одговорам на ова. Повели. Ова за Довледжик, јас колку што се сеќавам, мислам дека имаше проектна документација, така ни беше кажано, ама треба Проектна документација дека имало, со сигурност немало, бидејќи доаѓа граѓаните кај мене во оделение и јас редовно ги упатував во економски развој додат со укажување дека за да се реши проблемот на тој дел таму мора да се изготви проектна документација. Значи, дали имало некакви проекти од нискоградба само за одредени куќи да бидат фатени, не знам, меѓутоа документација за Довледжик немаше, бидејќи, пак ќе кажам, доаѓаа граѓаните и ги упатував во економски развој. Јас проекти од економски развој немам добиено. Добро. Ќе прашате со кај колегата. Добро, и уште нешто. На седницата кога одлучивме да обезбедиме средства за физибилити студија за гондола, јас го поддржав и му помогнав во некои анализи на колегата Чулаковски. Не гледам дека никој озбилно не разбра за гондолата, штета што нема некои развојни визии такви, и на сите кои не разбра му препорачувам, сега излезе монографијата за Заре Лазаревски за Маврово, како еден човек, мислам дека јавен обвинител е по струка, имаше визија на која никој не му веруваше и го претвори Маврово во тоа што е денес од обична пустелија. Се надевам дека ќе се појави некој визионери кај нас. Иначе разговарано е од наша страна доброволно со луѓе кои учествувале во гондолата во Скопје, кои можат да изготват физибилити студија, тоа се озбилни професори од Машински факултет. Чак што више можам да кажам дека етниот професор е во ист кабинет со вашиот председател Мицковски и нашиот премиер сегашен. Разговарајте, мислам дека од таја фела ќе добиете поддршка и ќе може да имаме вистинска визија ваква околу гондолата. Дополнителни прашања. Прашањето ќе го поставите на Комисија за економски развој. Повели, Ветја. Чистиво. Може и не треба да го поставам, ама ќе го поставам. Сите овие ставки овде што ги имате наведено, што се со во 2024 со 100.000 денари. Тие, ќе се случува нешто во 2024? Што ќе се случува? Планот е да бидат објавени јавни набавки и на дел да се почне да се работи и на терен. А за дел ќе се склучат договори кои што ќе почнат да се реализираат на почеток на една градежна сезона. Добро. Овие ставки што се стои со 100.000 денари, Да. отпочнати се за некои Дел јавни да. набавки? Да. Дел да. Дополнителни прашања дали има? Нема, одиме петта точка. Одлука за изготвување на целосно почистена и ревидирана програма за поставување на урбана опрема на јавни површини. Да, повели Анастасија, веќе твој предлог беше.
Како сакате така. Комисијата, ова работното тело да речем, кое беше задолжено овде избрано од Советот, одржа повеќе состаноци. Многу ме радува што партиципативноста на процесот беше баш во крајност исполнета, дека имавме представници од граѓанскиот сектор, стручни лица, невладини здруженија кои се занимаваат со гостителство. Од нив добивме на крај заклучок. Заклучоците и извештајот целосен може да ви го доставам на мејл или преку председателката на Совет да и го дадам пошто го има само во пишана форма, да го добиете сите. Да, може би го пуштија на мејл. И главниот заклучок е дека треба да се донеси целосна ревидирана програма не само за гостителските објекти, туку за сите ставки кои се во таа програма. И затоа треба да донесиме одлука ние на овој совет, за да може службите од економски развој да распишат тендер. Јас колку што сум упатена, значи нема да го работи јавното предпријатие, туку ќе има тендер да си се појави лиценцирана фирма која ќе може да работи на изготвувањето на оваа програма, со тоа што пред донесувањето овде на Совет на одлуките, повторно ќе биде свикано ова работно тело и ќе се разгледа истата. Во тој контекст гледам дека имаме точка за повторно која се појавува за билбордите. Јас сметам дека додека не донесиме целосна ваква ревидирана програма, важи старата и ние не смееме да правиме повеќе измени и дополнувања на постоечката, затоа што стварно сме на чекор пред ревидирање на истата и истите услови да важат за сите подточки кои опфаќаат оваа програма. Благодарам. Благодарам. Прашање дали има? Нема. Одиме кон Повели. За колку време, од прилика, и дали можете да ни кажете, за колку време ќе се донесе ова нова програма? Јас не знам да ви одговорам, значи зависно кога ќе се распиши тендерот, колку дена е таа тендерска документација и колку време во тендерот ќе стават. Иначе рок на изработка, сериозна фирма која може да се пријави, би била 30 работни дена. За тоа можам од прилика да ви кажам, ама кога ќе се објави тендерот, тендерската постапка и сите тие работи, не знам. Условено ако Морам, донесеме... Георги, извини, само да појаснам. Технички одлука на Совет не ни е потребна за да почнеме постапка за јавна набавка, меѓутоа, не е неодмет, нека има. Јавната набавка веќе се спрема проектната програма и спецификацијата, но морам да реагирам во однос на времето на изготвување, со оглед на тоа што ќе треба да биде вклучени музејот, односно управата за заштита на културно наследство, и се потребни одобрение од нивна страна и во почетна фаза, во дел на конзерваторски услови или мислења, се не би сакал нешто стручно погрешам, нема никаква теоретска можност за 30 дена да биде изработена програмата, ќе треба најверојатно повеќе време за тоа. Да не се доведеме после во ситуација дека некој не си ја работи својата работа. 30 работни дена се однесуваат за колку време може да ја спреми изготвувачот. Административните работи од околу тоа исто како со деталните планови. Изготвувачот може да си го спреми деталниот план, па 6 години да заглават во општина Битола да не бидат донесени. За да имат граѓаните за транспорт и врски. За граѓаните да имат коректна ориентација, предходната се работеше повеќе од 6 месеци до донесување. Значи со се административните работи. Затоа ние донесовме заклучок дека до донесување на новата ќе важат одредбите на старата програма. Добро, имам дополнително белешка. Бидејќи и вчера на комисија беа билбордите, имавме една мала дискусија и ги прашав јас од администрација. Знаете дека, не знам вие дали бевте вчера, значи, две точки има за паноата и билбордите во градот. Не е регулирано, односно поминат е рокот на претходните одлуки,
5 години важеле од 2016. Значи сега се наплаќа по некоја стара цена од тие одлуки, меѓутоа нема. Сега тие 2 или 3 пати беа на совет, истите тие одлуки, не знам зашто се толку спорни. Например, беше негде околу старата цена 132, 3, 4 денари, не знам како рекоја, од метар квадратен, сега 165 денари од метар квадратен, на 116 локации. Сега дојдовме во една ситуација кај што 2 пати или 3 пати не врват на совет, не го регулираме тоа, вие сега пак го начнувате тука, општината губи финансиски средства, не е регулирано никако. Значи гледате дека во централно градско подрачје веќе падна еден билборд. Па со неносење на одлука ние само ги продлабочуваме проблемите. Така, значи апелирам до вас како советници од мнозинство сега што сте ново тука, една година, да ги донесите овие одлуки со цел ново мнозинство од една година, колега, што функционирате и што ги носите одлуките, фактички што ја правите обструкцијата на општина Битола. Значи, апелирам до вас, не е ова никаква некоја битна одлука, меѓутоа треба да ги носиме ваквите одлуки. Околу ова програмата за поставување на урбана опрема, ова вие 30 дена што го велите, не знам аз кој верва во ова. Тоа вие што го кажавте. Тоа е. Јас ви објаснив, мислам дека ме разбравте. 30 работни дена му треба на изготвувачот. Колку ќе Јас не ве прашав заглави? за изготвувачот. Зашо ни е нас битен За колку се изготвувач? изработува, вие ме прашавте. Аз ви Јас кажав, ве а за прашав- колку се донесува е друг одговор. За колку време? Ава ќе биде на сила. А на сила не ме прашавте, се изработува, прашавте, јас ви Добро, се одговорив. коригирам. За колку време ќе А биде во на сила врска со според вас? билбордите, ако за 5 години ние му дадеме договор на новите билборди, тогаш е безпредметно ние да разгледуваме поставување на билборди во новата програма, кој веќе ги имаме тие затекнато. Еве, за да не губи општината, ние можеме да најдеме некое преодно решение и Па нормално до дека може да донесување најде. на ова Па одлука и нормално. до таму. Па така. Па До нормално. донесување, а не следните 5 Па години. така, ако е Затоа реч. што може тие билборди нема да бидат предвидени нистите места Значи ние со новата програма. мора на некој начин тоа да го регулираме. Сега не се регулирани. Добро, Јас еве не реков нека предложете се. решение до Па донесување, предложено е. Па така до се. донесување, Па не така. до донесување наредните 5 години одлуката. Значи има став во одлуките кај што се кажува дека кој ќе се донесе новата програма, согласно новата програма ќе се распише. Да се слушаме. Може да не ми упаѓате во збор. Значи, колешките молам, ако сакате, има многу врска во урбана опрема, колешки. Урбаната опрема. Исто е. Точката е. Може да ме оставите да зборам. Не ви се мешам во дискусија. Дали може? Не зависи од вас, ама ве замолувам вака. Сакам да ја прашам колешката Анастасија, со ова одлука, еве, ако ја донесеме според неа објективен рок, кога би стапила на сила ова нова програма? Ова да ви го одговорам. А кој? Јас да ви одговорам. Јас само барам Кој може се да ми изготви одговори ова според програма. вас, еве? Јас можев да бидам и стоматолог, не мораше да бидам архитект. Вака, сега вие презадовте улога тука на Да. председател на телото- некое работно тело. Телото си ја заврши улогата, Тоа е сериозна дојде функција. дојде се заклучоци и бара да се изготви целосно Да. ревидирана и Добро, нова. и Сето тоа, како и кога ќе биде изготвено, ќе добиете одговор од службите од општината. Мислам дека јас немам ингеренции да одговорам на ова прашање. Во ред, одиме, дали има дополнителни прашања? Нема, одиме кон гласање. Програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на општина Битола за 2024 година. Кој е за? 3 гласа за, против, 1 против. Втора точка. Програма за измени и дополнување на програмата за одржување на комунални објекти, инсталации, локална патна мрежа и улици во општина Битола за 2024 година. Кој е за? 3 гласа за, против, 1.
Трета точка, програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Битола за 2024 година. Кој е за? 3 гласа за, против 1. Програма за измени на програмата за развојни планови на општина Битола за 2024-2026 година. Кој е за? 3 гласа за, 1 против. Петта точка, одлука за изготвување на целосна и почистена и ревидирана програма за поставување на урбана опрема на јавни површини. Кој е за? 3 гласа за, 1 против. С оглед на тоа што дневниот ред е исцрпен, ја затворам комисијата и благодарам за присуството.